Гледачи, се наоѓаме во одличен амбиент овде во Кратово. Присуствуваме на втората фестивалска вечер од Златните денови 2023. До мене веќе знаете кој е овој? Нокаут? Па, кој знае, знае. Кој не, пола му се простува. Со оглед на тоа дека се наоѓаме на самиот почеток од втората фестивалска вечер во Кратово, морам да запрашам како ви се допаѓа Кратово. Да ви кажам, овде сум бил приватно предходно 5-6 пати. Значи, прекрасно е местово, меѓутоа овие последни 5-6 години немам поминато и има и доста работи, да кажеме, обновено, се имаат променето. Така што од секогаш ми било некако спокојно, магично и тивко, убаво место. И, не знам, прекрасно секогаш се чувствувам, енергијата ми е посебна овде во Кратово, некако се чувствувам посмирено. Еве кога зборуваме за овој крај, неодамна бев ти во Пробиштип, имавте настап многу подавно пред неколку години. Да, пред неколку години да имавме и во Пробиштип настап и чином дека ова ми е некако прво или второ интервју, сега немој да ме зимаш за збор, второ интервју за телевизија Пробиштип и да искористам ова прилика да ги поздравам сите гледачи на телевизија Пробиштип. Соглед на тоа да се наоѓаме на самиот старт, што е оно што веќе со нестрпление претпоставувам очекувате да го представите овде во Кратово? Па добро, денес се разбира ќе се представиме со нешто што веќе публиката мислам дека од нас ќе го очекува. Можеби ќе отсвириме и една-две песни од нашиот најнов албум кој што треба да се појави годинава. Промоцијата ќе биде негде септември месец за нашиот четврт студиски албум на Нокаут. Меѓутоа, мислам дека вечерва ќе се дадеме во полн жар и ќе направиме да се чувствуваме сите убаво и задоволно на некој начин. Е, веќе го спомнавте тој четврт студиски албум кој што го подготвувате. Да. Дали ќе откриете колку теми е во план да се појават на истото и кога можеме точно да го очекуваме да се лансира? Да, тоа не е ништо што е тајно, да. Би требале да криеме. Значи, албумот содржи 14 песни. Тоа се песни кои што се создавени од периодот од 2014 до 2023 година, кои што ги имаме веќе поголем број од нив и пласирано во јавноста. Нашиот последен студиски албум е издаден во 2014 година, Нокаут 3, така што после него се што е создавено до денеска, одлучивме да го овековечиме некако и да го оставиме на некаков носач на звук, на CD. Планираме да издадеме и плоча, се разбира тоа, ќе видиме како ќе биде тоа секако со печатењево со плочиве, меѓутоа не е за тоа отом потоа. Да, потоа. Сега веќе кога си до мене, ќе искористам можноста да ве запрашам нешто приватно. По четврти пат сте татко, по четврти пат керка. Да. Нека жива и здрава. Да, благодарам да се враќа кај сите со убаво, со добро, со веселби, оре и чочеци, што ви кажа, да си дочекаме сите внучиња, да си одат работиве поред. Да, ова е за мене четврта љубов, четврта среќа, четврта радост во мојот живот. Ете некако во мало ми викаат кај мене веќе ladies man, не знам, значи майстер. Че да, па после веле мајстор иде, да, така е, така што многу сум среќен, многу сме радосни и дома и ова се поминувам сега низ тие сладки маки, значи не спиења месец-два, знаеш како е тој период, меѓутоа знам дека ќе помине брзо затоа што времето лета. Да. Тоа е. Кога сме веќе кај семејството кај керките, една од твоите керки како полекано сигурно да заплува во музичките води. Како што велат крушата под круша паѓа или неодамна ја видовме и на The Festival. Па и сливата по слива паѓа. Види. Да, на Ди фестивал отсвире пред неполна недела. Се одржа фестивалот, нели во што се одржа фестивалот во Дојран. Презадоволна е она, навистина се занимава со музика уште од дете, меѓутоа ете во професионалниве води некако почна полека. Срамежливо на некој начин да се докажува на македонската сцена, меѓутоа она има така некој свој филм, да кажам, и пат по кој што оди по него.
сака да се отвори према нормално пошироко, према светот, пее и на македонски, и на англиски јазик, материјалот ти е многу интересен што го прави, што го создава, она самата твори, јас сум тука нормално да ја помогнам, околу некој дел од аранжманите, продукцијата се разбира, тука стојам, кај што сака она, нели, нормално да се вклучам и да помогнам, инаку... да не си фалам сеа своје дете, ама кога е за фалење, добро да го пофалиш. Супер е. Да, Мија Перевска. Ке те прашам да беше ти лично на фестивал да гледаш? Јас за жал не бев да го гледам настапот на Мија, кај што настапи она со својот бенд во Дојран. Од едноставна причина и професионални причини, затоа што имав јас настап на друго место истиот ден. Така што... Не знам, не сеќавам кај бевме, тука е менаџерот во Прилеп, бевме истата вечер. Да, така што, за жал, не стигнав, меѓутоа, ја знам и го пратам развојот, сум бил и на дел од пробите кои што ги прави со бендот и периодот кога го создава бендот, така што не се сомневам дека било, она е, пошто ви вика, ало, тато, презадоволна сум, продадов сите мајци, продадов се што имаше, дојде публика, не служеше, одлично одсвиревме, така што, супер. Одлично, да се навратиме повторно на Кратово, на Златните денови. Еве, да, да. За крајот разговор, што ќе им препорачаш на Кратовчани вечерва е и воедно и на останатите гледачи кои што ја следат програмата на Прото? На Кратовчани можам само да им препорачам да сте тука вечерва. Да сте тука вечерва заедно со нас, затоа што ќе биде прекрасна вечер. Златните денови во Кратово, чинам дека ова пети пат. Да. Кај што се одржува во Кратово, ние сме за прв пат во Кратово со оваа првата постава и ќе си поминеме сите одлично. Јас сум воодушевен од местово. Прв пат имав прилика сега идеме прошета, да кажеме, со професионален водич, да ни раскаже многу работи околу историјата на Кратово, околу тоа што се случувало, од кога датира Кратово. Така што... Генерално вечерва би требало со таа наша енергија која што ја носиме во себе да ја предадеме на публиката и публиката да ни врати со аплауз, со најголемата награда што ја заслужува уметникот и музичарот. Ostavi za večer na, vidi dušička, ona šta.